Идната година започнува проектот изградба на гасовод меѓу Северна Македонија и Грција, со кој ќе се обезбедат дополнителни количини природен гас. Ова е клучен проект за енергетски и економски развој на нашата држава. Продолжува и изградбата на магистрални гасоводи низ целата држава, со засилено темпо. Обезбедуваме гас од Азербајџан преку ТАП, Транс Адриатик Пайплајн. Ова е клучен проект за енергетски и економски развој на Северна Македонија. Но и обезбедуваме течен гас, течен природен гас, LNG, директно од Америка, од Катар и од другите земји, со што расте понудата на природен гас за користење во нашата земја. После Куманово и Струмица, подготвени се и Штип и Крива Паланка, со комплетирана проектна документација. Во 2021 година започнува втората фаза од тендерската постапка за избор на приватен партнер за изградба на дистрибутивната мрежа на природен гас во сите општини во нашата земја. Двете турски компании Акса и Палет се во втората фаза од натпреварот за стекнување на привилегијата за приватен партнер на државата со процената инвестиција од околу 300 милиони евра. Штип и Крива Паланка се веќе подготвени, тие се првите македонски градови после Струмица и Куманово, со комплетирана проектна документација за секундарната мрежа, а во фаза на изработка се документациите Прилеп, Битола, Чаир и Тетово, кои што ќе бидат следни на приклучување. Инвестицијата само со интерконекторот со Грција е проценета на 54 милиони евра, од кои 10 милиони евра се грант од инвестициската рамка на Западен Балкан. 2021 година ќе биде година кога ќе започне секундарната гасоводна мрежа во 10 градови во нашата држава. И цевките за гас ќе стигнат до домаќинствата, истакна на денешната пресконференција премиерот Зоран Заев.